Одбојкарската екипа на Штип УГД од утре ја напаѓа титулата државен шампион, најавија денес од клубот. Утре, петок, го започнуваме походот кон титулата, лига титулата, со која се надеваме, освојувајќи ја, ќе испишеме за прв пат историја на нашиот клуб и нашиот град. Тренерот Кристијан Ристевски и капитенот на екипата Ѓорги Крстевски потенцираа дека се добро подготвени и веруваат во успех. Екипата е доста мотивирана, спремна физички и психички за овие натпревари, со нетрпение го очекуваме расплетот од оваа финална серија. Најавував јас во минатото дека целата сезона е сконцентрирана само на оваа финална серија. Нашиот противник убаво го знаеме, изминатите неколку месеци имавме три или четири натпревари со нив. Убаво знаеме кои играчи се, знаеме кои квалитети ги имаат и во никој случај не ги потценуваме. Наше е утре да излеземе со максимален напор, максимална енергија и да докажеме нешто што се спремавме од август па до сега. Доколку одбојкарите на Штип УГД успеат во намерата, тоа би бил историски успех за овој спорт кој во Штип има традиција долга повеќе од 50 години.